По забраната за организирано одбележување на годишнината од смртта на Сандански, ОМО Илинден Пирим со нова тужба против Бугарија до Судот за човекови права во Страсбур. Иако повеќе пати досега беше пресудувано во полза на македонците, Бугарија не го менува дискриминаторскиот однос. ОМО Илинден Пирим повторно бара правда во Страсбур. Партијата ја тужи Бугарија во Судот за човекови права поради забраната за организирано чествување на годишнината од смртта на Јане Сандански на Рожен. Се откажале од бугарските судови. Ние немаме начин да ја побараме правдата во Бугарија, за жал. Макар што сѐ уште чудиме дали да не пробаме, чисто заради самата проба дали нешто барем малку се сменило откако влезе Бугарија во Европа. Но со сигурност ќе го добиеме случајот во Страсбург. Досега судот во Страсбур за забрани за организирани собири три пати пресудил во корист на партијата на етничките Македонци. Тие неодамна реагираа до Комитетот на министри дека Бугарија не ги почитува овие пресуди на Судот за човекови права. Бараат Бугарија да испочитува и друга пресуда, враќање на регистрацијата на партијата. Единствениот начин да се изврши пресудата на судот во Страсбург е да се врати одземената регистрација. Токму тоа ние го бараме сега во Комитетот на министрите, за тоа се бориме повеќе месеци и се надеваме дека сега, на 5, 6 јуни, ќе имаме некој позитивен сигнал од Страсбург. Бугарија ја одзема регистрацијата на ОМО Илинден Пирин во 1999 година. Оттогаш етничките Македонци немаат политичка партија за која ќе гласаат на изборите во Бугарија.